Сеноѓаме во општина Илинден каде со пригодна свеченост и осветување на камен темелникот започна изградбата на рекреативниот комплекс и дом за живење и нега Втора младост. Капацитетот на овој дом е 150 граѓани од трето доба, највозрасните. А што се се очекува да понуди овој комплекс? Медицинска нега, здравствена заштита, забава, рекреација, исхрана и услови за квалитетно и хумано живење, како и достоинствено старење по светски стандарди. Проектот ќе биде од големо значење, пред се ќе дава можности и влијае на подобрување на квалитетот на живење на граѓаните во општина Илинден, како инвестиција е репрезентативен и е во делот на хуманите дејности. Тоа посебно што граѓаните на општина Илинден го зацртаа како проект, го безицира и сето тоа еве ќе отпочне со градба и со реализација. Изградбата на овој рекреативен комплекс и дом за живење и нега на стари лица ќе чини 4,5 милиони евра. А се најавуваат и нови вработувања со самата реализација на овој проект, како ангажман на лекари, негователки, медицински сестри, физиотерапевти, спортисти, спортски работници, кадар кој ќе води администрацијата на комплексот.